Makedonija je inflacijski lider vo regionu, time ju bivšite Jugoslovenske republike, a sega državi, velat nacionalnite statistiki. Iako podatocite za Makedonija se za oktombrija, za ostanatite za septembri, primatot ne je pod prašanje. Nekogaš najslabata ekonomska alka vo jugoslovenskata ekonomija vo sporedba so drugite i ponatamo ostanuva najslaba. По Македонија, каде инфлацијата е 19,8%, следи Босна и Херцеговина со 17,3%, Црна Гора има 16%, а Србија 14,3%. Хрватска стигна до 12,8%, а Словенија до европскиот инфлаторен просек од 10%. Сепак оваа слика не е комплетна и не ја одразува состојбата од следниве причини. Во Словенија за криза речиси не се зборува. Сметките за струја се идентични на предходните години и како семејство плакеме помеѓу 20 и 30 евра. Сега се најавува некое зголемување на грејењето, но точно не се знае за колку. Но сето тоа се компензира со редовни примања и државна помош, зашто на еден или друг начин секое семејство годишно добива по две дополнителни плати во годината. Вели Штипјанецот Ангел Василовски со адреса во Словенија. Секако државна помош за граѓаните има и во другите некогашни републики, но само за илустрација, во Македонија се плаќа највисока цена на струјата во регионот, а просечната плата е меѓу најниските.